Добро вече свима. Хвала Удружењу грађана Афористичка репрезентација Македонија на позиву и могућности да се представим овде. Јане ме задужио да напишем 10 на македонском, а ја вас молим да ми опростите ако не прочитам то како треба. Јас најдобро ја знам вредноста на моите афоризми. Некои ме чинеа скапо, а за некои допрво ќе платам. Колегата ми кажа дека сум плагијатор. Изгледа слушнал дека сум му спиел со жена му. Дигни го гласот, народе, ако сѐ уште ти се дига. Европската унија бара од нас да ја оставиме политиката на стегање на каиш. Треба да ги соблечеме гаќите. Ми кажа дека сака орален секс и не престана да говори. Ми го повредија егото денес. Еве, баш ме боли. Животот пишува романи, комшиите ги прераскажуваат. Зима ладно, лето жешко, само владетелите се во сенка. Човек се раѓа паметен или глуп, будала се станува со искуство. Не ни требаат нас Курто и Мурто. Ово е најава за двајцата. Фала. Писањем афоризама отворио сам ново поглавље у животу. Док ме не затворе. Преживели смо ропство, краља и комунисте. Још да прође демократија, па да живимо ко људи. Још нам само але фале. Киле су распоређене на функције. После доброг секса, поштена жена иде право кући. Нестали су хајдуци, нема више јатака, само су још дахије, још увек ту. Немој, сине, говорити криво ни по бабу, ни по стричевима. Удри ти њима све по списку. Представио сам им се именом и презименом, да ме више не држе за ђоку. За трку ка Европској унији заузели смо ниски старт. Ниже од овога не можемо. Изгубио сам компас. Где год да кренем, свршим на супротном полу. И последњи од мене, вођа се жали на недостатак пажње. Треба да га сместимо под целодневни надзор.